Денеска се одржа 20-тиот општински натпревар млади библиотекари, на кој учествуваат 13 натпреварувачи, ученици од сите основни училишта од општина Кочани, кои за прв пат учествуваат на овој натпревар. Оваа година ни е јубилејна, значи по повод месецот на книгата, го одржуваме 20-тиот општински натпревар млади библиотекари. На натпреварот учествуваат 13 ученици од сите основни училишта во општина Кочани. За натпреварот имаме прирачник по кој што децата го спремаат материјалот. Победникот на општинскиот натпревар има право да учествува на републичкиот натпревар кој ќе се одржи во Скопје на 15 ноември во Градската библиотека Браќа Миладиновци. Прво наградените ученици добиваат дипломи и награда од книги. Новогодишниот натпревар со одлука на комисијата победник е Јована Богданова, ученичка од осмо одделение од Основното училиште Свети Кирил и Методи, која ќе ја претставува општината на републичкиот натпревар во Скопје. Второто место го освои Васил Трајанов од Основното училиште Крсте Петков Мисирков од Оризари, а третото место Нена Иванова од Малина Попиванова и Јован Зафиров од Основното училиште Свети Кирил и Методи. Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани на првонаградените им додели дипломи за освоено прво, второ и трето место на натпреварот и пригодни подароци од книги, а на останатите учесници благодарница и книги.